Излезе извештај од Кикбокс Федерацијата на Македонија за 2017 година, каде е клубот под раководство на Александар Ристовски еден од најуспешните. Според постигнувањата во изминатата надпреварувачка 2017 година, согласно бодовниот национален надпреварувачки систем на Кикбокс Федерацијата на Македонија и одлуката за рангирање на клубовите во Кикбокс Федерацијата на нашата земја за ланската година, донесена од извршниот одбор на оваа федерација, најдобри кикбокс клубови во минатата година по редослед се следниве: кикбокс клубовите Шампион на прво место, Гладиатор од Скопје на второ место, Будо Кавадарци на трето место, Гладиатор Штип, Файт Тимот од Скопје на пето место и Прокик Фемили од Скопје на шестото место. Честитки до најуспешните и поттик до останатите да ги следат подобрите. Да подсетиме, кавадаречкиот кикбокс клуб Будо работи под раководство на тренерот Александар Ристовски, кој несомнено е еден од најдобрите тренери во овој спорт кај нас. Тоа што Филип Ризов е еден од најдобрите спортисти на кавадарци веќе втора година како кикбоксер не е случајност. Исто така во прилог на ова оди и фактот што поголем број на членови на Будо се врвни надпреварувачи. Тоа многу зборува за сериозноста и ентузијазмот кој се вложува во овој спорт. Инаку извештајот е објавен и официјално во Агенцијата за млади и спорт на Република Македонија. По втор пат имаме, тоест по трет пат, што значи 2015 година имавме од нашиот клуб, Филип Вачков беше, 2016 е Филип Ризов и 2017 пак е Филип Ризов. 2014, како за информација, бев најдобар тренер и избран јас, што значи 4 години поред сме активни и во општината и на сите надпревари кои што се од поголем карактер веќе. Да, на самиот почеток имавме многу големи проблеми со тоа каде ќе се собериме, како ќе тренираме, тоа беше пред точно 7 години. Но полека-полека, но сигурно се искачуваме нагоре со тоа што пред се многу голема посветеност, многу голема работа, голема помош и соработка. Нормално и труд. Треба да се почитуваат сите спортисти, но нормално јас го почитувам многу мојот колектив, мојот клуб и затоа дојдоа и неизбежни беа резултатите. Како за информација, само оваа година имаме освоено 46 медали, од кои имаме преку 25 медали златни ни се. На две државни првенства, од 4 вкупно, во Република Македонија сме избрани за најдобар клуб. Тоа е еден голем успех, да, и 6 репрезентативци учествуваа на Европското првенство во Скопје, од кој Филип беше избран да учествува и на Балканското првенство од страна на репрезентацијата и на Светскиот куп во Италија во Римини. Каде што, нели не, не зажаливме што го пративме него, позади него стојат доста млади борци, тој му е едноставно како идол на младите борци во моментов и се огледуваат на него, но треба повеќе работа, треба труд и за да стигнеме на ниво на кое што е во моментов Филип, се надевам и имаме капацитет во иднина да направиме и подобри борци од Филип, не дека тој не е добар, тој е одличен, но со самото тоа што тој започна на негови 14 години тренира во нашиот клуб, во моментов имаме околу 8 дечиња на возраст од 8-9 години кои што веќе до сега имаат направено добар успех. Во моментов ги немаме нив тука, бидејќи по старите даваме како и секогаш предност на нив, но се надевам од година дека ќе ги видиме и нив на доделување на овакви награди. Покрај спортување вие и воспитувате млади луѓе? Па да, јас сум во моментов инструктор за обука во Центарот за обука на полициски кадри во Скопје, во Идризово. Таму сум обучувач и во моментов обучуваме на. Со овие млади деца овде? Па со младите е тешко да се работи. Нормална работа, нели? Секој напор, секој труд и напорноста во патувањето што ми е, нели, најголем проблем. Секојдневното патување мое, одвоеноста од фамилијата, нели, кој што се најголем поддржувач на мене и добриот и позитивната енергија што ја пружат овие момци кои што се денеска беа тука, се тие што ме водат да одам понатаму.
и се надевам дека нема да застанам тука. Веќе оваа година бев повикан како судија во кикбокс федерацијата. Судев на 4 државни првенства. Имав понуда да учествувам и на судиски семинар во Бугарија, каде што ќе можев да судам во на Европското првенство тука во Скопје, но поради работни проблеми, причини, обврски кои што ги имав и, нели, таква ни е службата, не можеме да патуваме каде што ни сакаме и кога сакаме. Немав можност да отидам, но сепак се надевам дека ќе остварам и таа цел.